Здраво на сите. Денес е обичен студен и сив ден во главниот град. Не е ниту празник, ниту ден за одбележување. За се.мк и Валери реши овој ден да го направат посебен за барем 30 на луѓе. Идејата е едноставна. Од Валери одбравме интересни, скромни поклончиња, ги спакувавме симпатично и истите планираме да ги подариме на сите оние луѓе кои што денес се наоѓаат на площадот Македонија и во центарот на Скопје. Кој денеска ќе добие подарок? Правила нема, изненадуваме по случаен избор. Не бираме ниту според тоа колку пари имаат, ниту според религија, ниту според пол, ниту според националност. Единствено што е важно е намуртените лица да ги испратиме дома на смејани. Целта е јасна, мисијата зацртана. Одиме на терен да видиме како ќе поминеме. Не, повеле, тоа е за вас. За да имате убав ден. Да. Дали ќе може да се сликнаме? Да. Ама да им договорам капо. Добар ден. Добар ден. Што работава? Добар ден. Да, ништо. Не, едно толку. Мисијата е успешно завршена. Се надевам дека на овие 30 на луѓе, барем за момент им го направивме денот поубав и повесел. Доколку ви се допадна нашето видео, стиснете лайк и споделете го на вашиот Facebook профил. Да ги потикнеме луѓето да размислуваат позитивно, да се сакаат и да подаруваат. И секако, не заборавајте да бидете среќни и насмеани, затоа што луѓето кои што се смеат, се поздрави и живеат подолго. Доколку и вие сакате да изненадите некого.
Обратете се на контакт телефонот, испишан на екранот. Се гледаме во следната епизода на zase.mk Изненадува. Ве сакаме!